Накратко само да сублимираме што видовме минатиот пат. Една битна работа беше тоа дека, иако мнозина сметаат дека Господ е оној кој што ни помага во нашата борба, борбата за спасението, зборуваме за оној дел од нашето осведочување, покаяние, признавање и обнова, таа регенерација или создавање на тоа ново битие, нов човек. Меѓутоа, коректно и точно е да се каже дека Господ никому не му помага во овој дел. Зошто? Затоа што тоа е негов дел. Тој го врши, тој дел. Тоа е делот во кој што ние не смееме да имаме удел, а и просто не можеме, бидејќи тоа го може само тој. Тоа е дар од Бога. И самото спасение не би било дар, ако не е така. И читавме стих, како што беше еден од утринските, 1 Тимотео 6:12, бори се во добрата борба на верата, зграби го вечниот живот. Крштеничкиот стих, така, на Бадаровски. И точно, меѓутоа видовме дека тој наш дел влегува во борбата подоцна, не за да го добиеме спасението, туку за да го задржиме. Инаку Господ ја води борбата, тој е господар на битката, на борбата. Инаку, како што кажав, спасението не би било дар. Тука, во тој дел, нема наш удел, освен наша согласност. Значи, треба да сакаме, бидејќи Господ ништо нема да прави без наша согласност. И може би во овој дел една од најдобрите илустрации во Библијата, барем за мене е, знаете, оној сукоп, судирот на Давид и Голијат, па затоа накратко само да отвориме во 1 Самуилова 17 глава, или веќе доволно познат случајот, така да и не мора да отварате. 1 Самуилова 17 глава, јас ќе читам од 32 стих. Знаете дека огромниот Голијат ја предизвикува целата израелска војска и никој не смее да му се спротистави, сите треперат од страв. Доаѓа малиот Давид, овчарче, и му вели на Саула, на царот, нека никому не му омалодуши заради оној човек. Твојот слуга ќе излезе и ќе се бори со тој филистеец. И Саул му вели на Давида, не можеш ти да излезеш против тој филистеец да се бориш со него. Зашто ти си уште дете, а тој е воин од својата младост, тој е обучен за битка, а ти што? Ти си дете и воопшто не си ни воин. Не е исто со овците и на бојна линија. Но Давид му одговара на Саул и му вели, твојот слуга му ги чуваше овците на својот татко. И да, точно е дека јас не сум бил во битки, меѓутоа, кој ќе доеше лаф или мечка, па ќе фатеше овца од стадото, јас ќе отрчев по него, го ударев и му ја истргав овцата од устата. И ако се кренеше тој против мене, го фаќав за гривата и го ударев доека не го убиев. Малиот Давид. Твојот слуга вели убил и лаф и мечка, па и тој необрезан филистеец ке помени како еден од нив, зашто ги предизвика бојните чети на живиот Бог. Многу битен дел. Кога некој ќе го предизвика Бога, или неговите чети, или неговите слуги, тука е Бог. И уште додава Давид, вели, Господ кој ме избави од лавовите канџи, значи една зборувавме, се повикува на поранешните искуства Давид овде. Како што вели Елен Вајд, нема што да се плашиме за еднината, освен ако заборавиме како Господ не водеше во минатото. Давид токму тоа го прави, односно не заборава на тоа како Господ го водеше во минатото и се потсеќа на тие искуства и вели, тој ме избави од лавовите канџи, од мечкините шепи, че Господ го избави. Не е силата во малиот Давид, ќе ме избави од раците на тој филистеец. И тогаш Саул му вели на Давида, оди и Господ нека биде со тебе. Кога веќе си запнал, оди. И сега овој дел е интересен. Саул го облекува Давида во воена облека. Знаете, сето тоа е огромно, тешко за него. Не навикнат, му става оклоп, кацига и се што треба. Мечот му го дава
И вели во 39 стих, Давид напразно се обиде да оди, зашто не беше свикнал. И Елен Вајд вели дека он веќе тргнал, дошол до некоја точка и потоа се враќа назад и овие помислиле, Давид се предомисли. Готово ќе се откаже. И вели, не можам да одам во тоа, му вели на царот, зашто не сум свикнал, затоа, многу битни зборови, затоа, вели, соблече се од себе. Многу битно е. Да се облечеме се од себе. Таа валкана облека, таа наша праведност, ништо не може да ни помогне. Затоа треба да се облечеме. И Давид го зеде својот став во раката, значи вообичаено, оно што му било за него како овчарче, тоа што си носел, тоа вообичаено. Избрал во потокот 5 каменчиња и ги ставил својата пастирска торба, што му служеше како торба за прачка, та со прачката во раката тргна кон филистеецот. И тамо 43 стих вели, филистеецот му вели на Давид, зар сум јас пест, па тргнуваш кон мене со стапови. И почна да го проколнува Давида со своите богови. Потоа филистеецот му вели на Давид, дојди кај мене за им го дадам твоето месо на небесните птици и на земните ѕверови. А Давид што му одговара? Ишто битни зборови. Ти доаѓаш против мене со меч, со копје и со штит, а јас одам против тебе во името на Господа на силите. Бога на Израелевите чети кои ти ги предизвика. Ти можеш да дојдеш против мене со што сакаш, ама јас одам во негово име. Значи, Давидовата сила е во верата, неговата подпреност на Божјата сила. Денес Господ ќе те предаде во мојата рака, јас ќе те убијам. И вели таму на крајот на 46 стих, сета земја ќе знае дека има Бог во Израел. И 47 и сиот овој собир ќе знае дека Господ не дава победа со меч ни со копје, зашто Господ е господар на битката и тој ве предава во наши раце. Кој е господар на битката? Господ. Ние треба да се облечеме се од себе и да тргнеме во негово име. И битката е освоена, добиена. Затоа што е веќе добиена, тоа е дар. Видовме од минатиот пат дека треба да се осведочиме дека таа трнлива грмушка не може да роди јаболки. Можете да се трудите, значи, како што кажавме, да ја окопувате, да ја наѓубрувате, да ја кастрите, да не знам што да правите, да ставате тамо препарати некој, не знам што за... Ама јаболки нема да ви роди. Значи, тоа никогаш не се случило 6000 години, веќе тоа е спротивно на природните закони. И залудни се таквите напори. Значи, треба да дозволиме, наша согласност треба да има да Господ ја искорени. Господ го искоренува гревот од нас, ама со наша согласност, грмушката да умре и Господ да стави нов живот во почвата. Како што кажавме, дали тоа ќе биде семе од јаболко, дали младо дрвце, меѓутоа тоа е тоа. Животот во тоа семе го дава Господ, тој нов живот го дава Господ. И како и со Давид, така и со нас, треба да дозволиме Господ да ја бие битката. Ние, значи, не треба да имаме вера, ние треба да имаме само вера во нашиот Господ, односно Господарот на битката. Но од тој момент, од кога почнува новиот живот, тука се вклучени нашите напори. Тука нашите напори стапуваат на сцена. Чи семето има самото по себе, односно Господ му дава живот, Бог дава да израти и да никне, но потоа што? Потоа да го оставиме и да си заминеме. За да даде плод, треба да помнете неколку години, нели, кога е во прашање дрво, родно дрво. Значи, во таа фаза влегуваме ние со своите напори. Значи, нашите напори не се во правец на добивање на спасението, туку во задржување, во очувување на тоа спасение. И факт е дека сега од тој момент понатаму мора да растеме и тоа секој ден. Преку молитва, спомнавме молитва минатиот пат, иако малку накратко, па затоа сега малку повеќе ќе прошириме, преку проучување на Словото и преку активна служба за Бога. Но и овој процес е со вера. Како што ја читавме, затоа ви реков многу што се подудараат утринските стихови со ова што го зборуваме. Со вера го примаме Христа,
со вера доаѓаме кај Него, Тој ни простува, дали се каеме и сето тоа, ни дава нов живот и сега како одиме понатаму? Во тој процес на посветување повторно со вера. Или поточно како што велат стиховите во Римјаните 1 глава 16 и 17 и 16 веќе го читавме од порано, но сега и 17. Зашто јас не се срамам од Евангелието, бидејќи тоа е Божја сила за спасение на секој кој верува, првин за јудеец, но и за грк, зашто во него се открива, во Евангелието, се открива Божјата правда од вера во вера, како што е напишано, праведникот ќе живее од верата. Дори ова беше спомнато во некои од коментарите, претходно читани од брат Зоран. Значи, од вера во вера, тоа е нашиот раст, тоа е нашиот живот од моментот на обновата која што Господ ја прави во нас. Значи, мораме да растеме и тој раст мора да биде постојан, континуиран. Затоа што денешната вера нема да ви биде доволна за утре. Бебето кое расте мора да расте во секој поглед, секој ден. Ако тоа не е случај, родителите веднаш ќе се загрижат, ќе знаат дека има некаков проблем. Значи, соодветно на своите месеци, години, знаете, кога проодува, па кога ќе прозбори, па кога и така натаму, целиот тој процес, секој дневен раст. Вели во Review and Herald, Елен Вајд, Христовата праведност се открива од вера во вера, односно од вашата сегашна вера, во зголемено разбирање на таа вера, која работи преку љубовта и ја чисти душата. Секој дневно растење во таа вера. Тоа е раст. Еве како Павле го формулирал овој раст во Филипјаните 3 глава, оние познати негови стихови од 12 до 15. Филипјаните 3, 12 до 15. Не велам дека веќе го достигнав, и тоа никој не би го кажал. Прав христијанин никогаш не би кажал дека го достигнал спасението, дека ја достигнал целта, или дека веќе дојдов до совршенство. Туку настојувам да го достигнам, зашто и мене Христос ме достигна. Браке, јас уште не мислам дека го достигнав, но сепак правам едно. Го заборавам она што е зад мене, а се стрemам кон она што е пред мене. И овде не мисли сигурно на искуството со Бога, тоа што го заборава, тоа не треба да заборавиме. Трчам кон целта за наградата на горното призвание од Бога во Христа Исуса. И така, кои сме совршени, мислиме вака. Ако вие мислите и нешто поинаку, Бог ќе ви го открие и тоа. Видите, значи сега овде вели, првим вели дека не го достигнал совршенството, ама настојува, а после вика кои сме совршени. Меѓутоа Павле мисли на совршени во тој миг, во дадениот миг на раст. Вие, значи, треба да растете секој ден соодветно и во секој миг да бидете совршени на тој соодветен раст според верата и познавањето на Бога што го имате. И еве Петар како го опишува тој процес во 2 Петрово 1 глава. Ке се сетите на овие стихови исто познати. 2 Петрово 1 глава. Симон Петар, од први стих. Симон Петар, слуга и апостол на Исуса Христа, до оние кои што преку правдата на нашиот Бог и Спасител Исус Христос ја примеа истата скапоцена вера како и ние. Благодат и мирот да ви се умножат во познавањето на Бога и Исуса нашиот Господ. Бидејќи неговата божествена сила ни подари се што ни е потребно за живот и побожност преку познавањето на оној кој не повика преку својата собствена слава и добродетел. Видите, 1 Петар вели дека Господ се ни дал. Се ни подарил за живот и побожност. Но дали тоа значи дека треба да прекрстиме раци и нозе? И... Господ се прави за нас. Што има ние да правиме тука? Со тоа вика ни се подарени скапоцени неголеми ветувања, да преку нив да станеме учесници во Божјата природа, откако избегавме на ресипаноста која што е во светот преку сладострастието кое владее во светот. И сега, од 5 стих вели, значи Господ се ни подари за живот и побожност, ама сега вели, заради тоа,
вложете ја сета ревност и исполнете ја својата вера со добродетел. Добродетелта со знаење, знаењето со воздржливост, воздржливоста со трпение, трпението со побожност. Видите, тоа е таа Петрова скала, наречена, или тој раст, тоа качување нагоре, трпението со побожност. А побожност со братолюбие, братолюбието со љубов. Интересно како почнува со верата, завршува со љубовта, а таа жива вера е верата која што работи преку љубовта. А во Галатјаните, кога се набројуваат плодовите на духот, се започнува љубовта и ги реди понатаму. Значи, сите тие се производ на таа љубов. И вели понатаму, зашто ако го имате сето тоа, и тоа се умножува. Значи, постојано се умножува, постојано растете. Не ве прави мрзливи и бесплодни во познавањето на нашиот Господ Исус Христос. Но кој го нема тоа, слеп е и кусоглед, зашто заборавил дека е очистен од своите стари гревови. Да. Се заборавиле што Господ направи за вас до тој момент и сега мрзливо чекате пак Господ да прави за вас. Што? Господ ќе се моли за вас, Господ ќе проучава за вас, Господ ќе оди да сведочи за вас. Не. Затоа, браќа, погрижете се уште повеќе да го зацврстите својот позив и избор. Имено кога го правите тоа, никогаш нема да се сопнете. Видите кој е благословот на тоа? Постојаниот раст, континуиран. Зашто така ќе ви се даде изобилно влегување во вечното царство на нашиот Господ и Спасител Исус Христос. Прекрасни стикови. Че мораме постојано да растеме. И еве еден цитат од библиски коментар. Многу просто и едноставно, мислам, повторно практично, со практични зборови. Телото би умрело доколку се лиши од соодветна исхрана. Тоа е сосема точно, мислам, тоа е најмало дете ќе ти го каже. А исто е и со душата. За да имате духовна сила, или дури и живот воопшто, морате да се храните со Словото, кое е дух и живот. Морате постојано да се храните со вистината, која ја поврзува душата со Него, во кого што живееме, се движиме и обстојуваме. Што треба да правиме? Да се храниме. Како таа јаболкница која веќе е засадена, никната и така натаму, треба да ја храниме, треба да иставаме вода и така натаму, прихрана ако треба нешто. Значи, Словото, кое што толку многу пати, брат Зоран, знам, истакнувал од ова место и кој знае колку пати ние сите сме истакнувале, Словото. Мора да најдеме време повеќе за проучување на Словото. Чудно е што ќе најдеме време за онака зборувам, ја не знам, и не дај Боже да е така, ама ако можем да најдем време да изгледам еден час некоја си серија, не знам како би да е, што фајде од тоа, дали еден час поминувам дневно над Библијата? Или тоа е многу, те речеме? Па не знам, поуката е, имаме секој ден за проучување, не знам колку ја проучуваме. И не мора да ни биде, и не треба да ни биде тоа обврска, ако тоа духот не поттикнува, тоа веш залудно е. Значи, Словото, тоа е таа храна за душата, која што е потребна, за да растеме. Така, на тој начин повеќе го запознаваме Господа. На тој начин повеќе запознаваме некои мани, некои работи кај нас кои што не сме ги знаеле претходно. Значи, тоа е процесот на посветување. Дознаваме нови работи и се чистиме, дозволуваме Духот Свети да не чисти понатаму. Другото средство го спомнавме минатиот пат. Тоа е неопходно исто, молитвата. За еден постојан, соодветен раст во духовниот живот, потребна е молитва, потребна е таа комуникација, заедница со Господа. Неговата линија е секојаш отворена. Никогаш нема да му досадиме. Телефонскиот повик е бесплатен. Врската е секојаш добра. Затоа што, знаете што, кога се молиме, кога разговараме со Него, нормално проучувајќи го Словото, дозволуваме тој да ни зборува. Меѓутоа, тој сака и да чуе од нас нешто повратно. Често пати забораваме дека битката е извојувана, дека тој е господарот на битката.
А тоа ѓаволот многу добро го знае и затоа сака и да не обесхрабри. Затоа и да не одврати од тоа. Затоа мора да се молиме, мора да постојано да имаме таа заедница со Господа, инаку не можеме да растеме. И мора тоа секојаш да го имаме во мислите дека ние треба да гледаме на сатаната, на нашиот непријател, како победен непријател. Тој е победен. Но таа победа мора да ја прифатиме како наша лична. И ако со вера му пристапуваме во молитва на Бога, верувајте, со таков став, ѓаволот ќе побегне од нас. Значи, не бега ѓаволот од темјан и од крст, како велат. Или, не знам, од лук вампирите бегаат, не знам како викаат. Не. Од вашата молитва со вера, Елен Вајд вели, ѓаволот со демоните треперат и најслаби да сте. Ако се молите со вера, ако му упатувате молитва на Бога, тој ќе избега од вас. Не смееме, значи, да дозволиме да се вовлече сомнеж во нас. Видите, во патот кон Христа, ако гледате, значи, како идат главите, значи, во тој дел на посветување има една глава за сомнежот, не знам како гласеше, се не ми текнува точно, и како да се справиме со сомнежот. Затоа што ѓаволот е тука, не се откажува и ќе гледа некако да ни вовлече сомнеж во нашите души. Ќе се сетам на она прашање што често пати знае да се појави повеќе кај неверниците, меѓутоа оние кои што ја отфрлат Библијата, но некојаш може би мене ме мачело и пак ќе ве повикам да го погледнете Терзин, како тој онака генетски, од генетска страна го објаснува тоа, инцестот, така наречениот инцест. Луѓето се сопнуваат уште на почетокот на Библијата, од каде на Каин и Авел жени, со сестрите, па како тоа? Погледнете го Терзин, да не ве објаснувам јас, но онака по научно. Па тоа е во, не знам, па инцест, напише инцест, Терзин, тоа е во на каналот на оној, што спомнав минатиот пат, како се каже? Не. Во Чикаго ти го спомна младиот пастор ли, што е. Ај подосно. Подосно ќе ви кажам, ќе ви пратам сите тие линкови. Значи, таму имате на тој канал, имате интервјуа и одговори на прашања, на интересни прашања од Библијата, кои што Терзин ги дава. Ја прв пат од него разбрав дека случајот со Јаков, знаете како Јаков го умножил своето стадо и она со прачките таму, шарените, дека тоа уствари е генетика во прашање тука, како можел Јаков да го знае тоа. Господ му кажал, мислам, каде можел да го знае, значи. Значи, ѓаволот е победен непријател. Спасението е наше, не смееме да дозволиме да ни стави сомнеш. А тоа е тука, да не обесхрабри. И ако господар на битката е Господ, не сме ние тие што треба да се бориме против сатаната. Како е насловот на книгата Големата борба? Довршете го. Големата борба меѓу Христа и сатаната. Че борбата меѓу Христа и сатаната, не е меѓу нас и сатаната. Замислите како да сте се нашли сега од некаде, ќе се најдете во некоја джунгла со се и се што таму знаете, со што може да се соочите, и сега имате многу искусен водич кој што знае да се снајде. Да речеме дека тоа е некој кој што може би живее во джунглата, како некој Тарзан. И ќе се појави некој тигар и вие тука сте вие да му помогнете на Тарзан, како да се справите со тигарот. Многу бесмислено, отколку да оставите да тој се справи. Затоа што тој знае најдобро. Значи, Божјето Слово, молитвата и многу битен неизоставен дел е делот да се ставите во служба на Бога, служба на другите. Затоа што
Ако само примате, а не давате, ќе закржлавите. Па дури и се во природата, и самото јаболко. И тоа и прима и дава. Се во природата функционира на таков начин, на некој начин. Оној кој што е наново роден, навистина има што да даде, за разлика од другиот, затоа што наново родениот постојано прима од изворот со кој што е поврзан. Тој самиот станува, нели, извор на жива вода. Да се навратиме само на примерот со лебот и рибата. Како Христос ги умножил. Христос им ги дава на учениците, учениците делат. И така се умножува. Тие примаат од Христа и пренесуваат, делат. Така треба да биде со нас. Вели сестра Елен Вајд во копнежот околу овој случај, вели учениците биле канали за одржување врска меѓу Христа и неговиот народ. Тоа денес би требало да биде големо охрабрување за неговите ученици. Значи за нас денес Христос е голем центар, извор на секоја сила. Неговите ученици мора да примаат од него. И сега вели дури најумните, најдуховните можат да го подарат, да го дадат само она што го примиле. И најумен да сте, и најдуховен, меѓутоа ќе го дадете, ќе го пренесете само на што сте го примиле претходно од Господ. И така растете. Сами од себе не можат да дадат ништо друго што и е потребно на душата. Ние можеме да го дадеме само на што го примаме од Христа и можеме да примаме само кога им даваме на другите. Колку даваме, толку ќе примаме и колку повеќе делиме, се повеќе ќе примаме. Така можеме постојано да веруваме, да имаме доверба, да примаме и да даваме и на тој начин растаме. Прекрасни примери, практични. И секоја сме кај тоа давање, кај таа служба за Бога, често пати нормално црква, како институција и како луѓе, како група на луѓе, како семејство, често пати знаеме да правиме планови, мада ние многу и не сме баш во тие планови вклучени за тоа како да сведочиме и да дојдеме до луѓето. Но забораваме дека во сите тие наши планови за сведочење и евангелизирање, за да се постигне успех, и за успехот биде целосен, потребно е водство на Духот Свети. Не нашата интелигенција, нашата мок на организација, на менаџирање на работите, така натаму. Без Духот Свети нема успех. Повторно, видите, тоа е тој дел на таа соработка. Од моментот на наново раѓање понатаму, видите, вие мора да имате постојано соработка со Господа. Рековме, Господ не заборава, не остава. Целиот тој процес претходно е неговиот дел, но и во нашиот дел тој е секојаш тука да ни помогне. И да не поттикне дури да се молиме, некојаш не става во такви ситуации, за да побараме од Господа, да сватиме сериозноста на тоа дека треба да имаме потесна заедница со Него, не поттикнуваме да проучуваме, тука е и да ни помогне и во сведочењето и во организирањето на сите тие наши напори за да дојдеме до душите, да им го пренесеме оно што сме го примиле, затоа што не можеме да растеме поинаку. Да ја подсетам повторно на оној прв дел од светилиштето. Не предворието, првиот дел. Кои беа таму тие елементи? Значи, светилник, прво лебот, масата со 12 леба, тоа е словото, кое што треба да го примаме, молитвите прикажани преку каделниот олтар и светилникот. Ние сме светлина, ние треба да светлиме. И тоа е тој дел од светилиштето, сме прочувале порано, кој што одговара токму на процесот на посветување. И потоа влегуваме во светињата на светиња, тоа е веќе прославување. Тоа е последниот дел. Тоа е целниот дел. Тоа е онаму кај што Господ сака да стигнеме. Тоа е негова желба и молитва и верувам дека и наша желба. Нека му е слава нему, да му дозволиме да тој ја бие битката,
а битката е извојувана, но да ние не спиеме, не бидеме мрзливи, како што вели таму Петар. Ние мораме да ги вклучиме своите напори во целиот тој процес, а Господ е тука да ни помогне. Нека му е слава нему. Амин.